3 часа дополнително во вршење домашни обврски за жените од урбаните средини, за разлика од мажите кои минуваат само 1 час повеќе. И дури 4 часа и 22 минути дополнителна домашна работа околу куќните потреби за жените во руралните средини, наспроти мажите кои за домашни работи на село трошат само по час и 19 минути. Оваа родова нееднаквост во креирањето и реализацијата на домашните обврски ја измерил Државниот завод за статистика. Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска вели дека креираат политики за надминување на овој јаз меѓу двата пола и поголемо присуство на жените на пазарот на трудот. Затоа сериозно вложуваме во изградба на нови и проширување на постоечките детски градинки, со цел да го зголемиме опфатот на деца и со тоа да им овозможиме на мајките активно да се вклучат на пазарот на трудот. За 8 месеци отворивме 11 нови градинки со капацитет од 670 деца, а до крајот на годината ќе отвориме дополнителни 13 нови градинки со опфат на дополнителни 1400 деца. Во новиот системски закон за работни односи го менуваме концептот на породилното отсуство и воведуваме родителско отсуство и за татковците. Во финална фаза е новата стратегија за родова еднаквост за периодот 2021-2026 година, во која еден од стратешките приоритети е зголемувањето на учеството на жените на пазарот на трудот, додаде министерката. Во неа ќе се адресираат мерки за поттикнување на жените како носители на инвестиции и претприемачки за креирање сопствени бизниси.